Намалена листата на чекање во кочанската градинка Павлина Вељанова. Со германски пари опремена е нова занимална во која секојдневно ќе престојуваат нови педесетина дечиња. Опрема од 50 масички, 50 столчиња и 50 креветчиња со душечиња. Вредноста на овој проект изнесува 4644 евра. Бенефитот од овој проект најмногу го почувствуваа вработените и децата од општина Кочани, заради тоа што се унапреди воспитно-образовната работа со децата од предучилишна возраст. Реализацијата на проектот е дел од програмата на Германската амбасада за доделување на мали грантови. Der Anlass heute За таа цел би сакала да ги поздравам и да им честитам и на директорката на градинката и на персоналот кој што толку добро се грижат за дечињата, а ние со оваа донација успеавме да овозможиме повеќе дечиња да бидат примани во градинката, бидејќи тоа беше проблемот со кој што се соочуваше градинката кога аплицираа. Alle Lehrkräfte für die Arbeit hier, die geleistet wird. Освен за воспитно-образовниот процес, амбасадорката со градоначалникот на Кочани разговарала и на други теми. Во делот на стопанството, кои се компании кои што имаат можности за соработка помеѓу општината Кочани и германското стопанство. Инаку во Кочани постојат десетина компании кои работат со фирми од Германија, најголем дел од текстилната индустрија.